До моментов кога разговараме, ние немаме финални резултати, а она што се спомнува во медиумите како спорен број на гласови е толку големо, што всушност не можеме, јас барем не можем да направам никаква некаква, да кажем, анализа која ќе се темели врз некакви рационални предпоставки. Така што јас нема да влезам во коментирање на можните изборни резултати, бидејќи ако е точно ова што медиумите го тврдат дека се работи дури за 80.000 гласови кои се на еден или на друг начин погрешно изброени, тогаш што е толку голем број што може да направи апсолутно драматични пресврти во овие тесни резултати кои досега се објавија. Оно што е симптоматично се неколку други работи. Ние овдека во иста оваа просторија пред 6-7 месеци јас говорев за тој голем хакерски напад што беше направен врз неколку, меѓу другото и тогаш врз ТаймМК, врз Слободен печат и така натаму. Нападот беше изведен, бидејќи на Слободен печат хостингот го прави една високо капацитетна професионална компанија од Франција и компанијата доби во рекордно краток рок точни IP адреси од каде се направи тој напад. Нападот беше изведен со еден неверојатен, така наречен DDoS напад. Сега предпоставам дека дел од публиката разбира што е тоа. Тоа е кога вашиот сервер ќе биде нападнат со толку многу побарувања за контакт со вашата страница, што едноставно го соборува сервисот, се работи за милиони. Значи, тогаш во декември нападот беше изведен од 5 домашни адреси во Македонија, кои што се неспорно утврдени. Една припаѓаше на министерство, една припаѓаше на голема компанија која се бави со енергетика, значи, гледате, тоа се институции кои имаат голем капацитет на сервери, затоа што само такви може да вршат големи напади. Третата IP адреса беше главната административна адреса на еден државен универзитет во Македонија. Четвртата IP адреса беше, ако не се лажам, ако добро памтам, на уште едно министерство. И сега не ме фаќате за збор, веќе петата, тогаш тоа е сепак тоа 6-7 месеци. Случајот беше пријавен во полиција, беше пријавен во нивниот сектор за криминал, овој тип на компјутерски, и ние уште тогаш се посомневавме, јас говорев за тоа, дека се чини, дека се работи за ладна проба. Како тоа се прави? Бидејќи беше еден огромен напад со констатирани, ние добивме од француската компанијата Слободен печат доби комплетно извештај со секунди, како да ви кажем, комплетен извештај како е правен напад. Поминаа 6-7 месеци, никој ништо не презема. Ова сега што се случи вчера е крајно симптоматично, бидејќи со овој тип на интервенции хакерски во избирачките системи се направија упадите за време на Брекзитот, за време на американските гласања, за време на неколку гласања во Европа, во европски земји во изминатите 3-4 години. Значи, овдека, она што јас го имам како први сознание од тоа што некои експерти го кажуваат е дека најверојатно не се работи за софтверот на ДИК. Значи, едно е DDoS нападот, а друго е нападот хакерски во пребројувањето на гласовите. Туку се работи за хакерски упад многу вешто направен. И тоа направен, би рекол, со една исклучително внимателна политичка логика како е правен нападот, ако се докаже, а тоа го изјавува и самата државна изборна комисија, дека се предмет на хакерски упад. Значи, тие упади не се прават и не бе и во други земји правени масовно. Туку се прават на точно одредени точки, каде што вие внесувате таков хаос на еден дел во гласањата, но внесувате таков хаос во изборните резултати, што на крајот не можете да добиете доверлива слика за резултатот на гласањето. При тоа, направено е така да се внимавало на сензитивитети, какви што се кај нас мултиетнички, власт опозиција и така натаму. Така што, доколку се покаже дека Македонија била цел на таков напад, а јас не сум сигурен дека тоа може Македонија да го направи, но не заборавајте, канцеларијата на НАТО, односно американската амбасадорка во Виена, пред 3-4 месеци извести дека во Македонија е направен НАТО Сайбер центар за одговор на хакерски напади.
Така што јас мислам дека Македонија го нема тој капацитет да влезе во истрага и разобличување на евентуален таков хакерски напад, но мислам дека оние друг тип на одбрани, бидејќи Македонија за среќа и членка на НАТО, ќе биде важно да се види што и како се прави. Во меѓувреме, среќната околност е што Македонија не е Америка, па кога ќе ви направат хакерски напад немате потреба да преброите милион гласачки места, туку веќе ДИК ги пребројува хартиените записници кои инаку ги имаат и сите партии кои учествуваат на изборите. И ги имаат и невладини организации, посматрачи и така натаму. Се работи за 3-4 колку се 3700 или колку се гласачки места, така што мислам дека тие ќе бидат рачните пребројувања завршени веројатно до вечерва. И ние сепак ќе имаме некакви официјални завршни податоци, бидејќи вака како што е сега, ја можем да ви направам една анализа и утре ако се сменат 7% од податоците, комплетно таа анализа да нема никаква смисла. Кој што, како и така натаму. Она што е една мета-анализа без разлика на резултатите ми се чини дека опозицијата предводена од ВРМ ДПМН на овие избори имаше најслабата изборна кампања од кога идеја, јас ги памтам сите избори на нас. Не само што беа определени речиси за 90% негативна кампања, туку затоа што и таа беше правена на еден многу приземен начин. И во она што е продукција на, како да кажем, предизборен пиар дел, и во она што беа обраќања, дебати и така натаму, главно една прилично ниско изведена негативна кампања. СДСМ власта, коалицијата предводена СДС, имаше една просечна предизборна кампања, ништо специјално, по мој вкус лоша, но во една, како да кажем, во една класична предизборна, позитивна, во еден тон кој што навестуваше дека ете, они нудат некаква надеж наспроти овие кои нудат некаков страв. Додека кај албанските партии видовме еден ингениозен потез на еден трик на Дуи, кој што сега е прашање како, дали нема всушност да им се врати како лоша услуга. Ја дигнаа пречката толку високо за собствено вклучување во евентуална една влада, што сега практично се незгоден соговорник за коалиција со кој било од двете страни со кого да се согласат дека може да прават коалиција, бидејќи пак на другата страна ситуацијата е многу компликувана да можат да прифатат премиер албанците, каква што беше идејата на Дуи. Тоа на Дуи сепак без разлика на овие корекции што ќе ги видиме можни околу крајните изборни резултати, јасно е дека му донесе една мобилизација, многу вешто смислен потез. И јас мислам дека кога ќе дојде сега време за постизборно преговарање за влада, Дуи всушност ќе преговара за нешто друго. И тоа нешто друго, бидејќи ним им е јасно дека е тој предлог што они го имат за премиера албанец реално неприфатлив ниту за ВМРО, ниту за СДСМ, но затоа имаат неколку други барања кои може да бидат прилично комплексни. Да речеме, следниот председател на Македонија да се бира у собрание и да биде нивни кандидат. Да биде продолжување на онаа идеја за консензуален, да речеме, и така натаму. Дуи се секојаш ресурсни во тој тип на предлози кои ги имаат, бидејќи гледаат и малку подолго, непосредно од само. Така што не е исклучено дека Дуи на еден начин можно е во некоја фаза во завршница од преговорите да се откаже од тоа, но немајте никакво соодневање, тоа дебело ќе се наплати во политичка смисла и во актуелните односи во владата што ќе следува. Сето тоа под предпоставка дека Дуи ќе биде неопходниот дел за формирање влада, апропо оваа корекција на гласови доколку се направат. Не е мала ниту мобилизацијата што направи Алијансата, мислам дека и они имаат еден релативно пристоен резултат, пак со една резерва на ова се што го говориме. И не сум сигурен сега овие корекции на гласовите како ќе се одрази на бројките на левица, кои што се веројатно најголемото изненадување. Сакам еден коментар да направам за левица. Значи, според оние истражувања што имав прилика да ги видам, каде што нигде левица не беше
позиционирана на така висок број на гласови колку што евентуално доби, на корекција заради ова што го разговараме. Левица има поддршка од една генерација на луѓе кои што во најголем дел се луѓе кои што се израснати и се политички, па ако сакате идеолошки формирани за време на автократијата на Груевски. И тоа се луѓе релативно помлади, да речеме меѓу 20 и нешто 30 години, голем дел од нив. Тие луѓе не знаат што е демократија, бидејќи немаат живеено. Дури во оваа демократија проблематична македонска во 30 години, но они се формирани во едни автократски, технократски, не само македонски, туку би рекол и глобални услови, каде што типови како Путини, како Трампови, како Ердогани и така натаму доминираат. Тоа се луѓе кои не од социјализмот, па според тоа и не знаат што би можело да биде левица и како би требало да изгледа. И кога ќе го видите слоганот на левица, вчера баш и со некои колеги го коментиравме, а тоа е државата и народот, не знам што, тоа се практично идеолошки компоненти кои немаат врска со левица и кои што имаат врска напротив со десница, и тоа онака баш една тврда десница, а заради настапите на нивниот председател и би се рекло една радикална десница. Значи, господин Тапасиев, кој најверојатно ќе влезе во парламентот, искористи прилика да се промовира за овие избори како еден исклучително радикален и онака нихилистички национал-социјалист по своите идеолошки сваќања. Така што јас не можам да навлезам во коментирање на можностите за тоа што ќе бидат комбинации за новата влада, бидејќи стварно дека не видиме вечерва што се точните податоци, не можеме да направиме таква анализа, но мислев дека е важно на овие 3-4 точки околу тоа како настапија партиите и кај се најголемите изненадувања, и да завршам со тоа дека прашањето дали на СДСМ повеќе ќе му одговараше да оди самостојно на изборите, значи во голема коалиција, ама не со БЕСА, или вака како што биде со БЕСА, и тоа ќе мораме да го видиме од кога ќе ги видиме резултатите. Бидејќи е можно БЕСА да освоеше можеби самостојно повеќе пратеници, па да правеа потоа коалиција после изборите, но на тој начин прашање дали СДСМ ќе беше победник на изборите, за да добие мандат да прави коалиција. Значи, дури и тие анализи не можеме да ги правиме врз овие некомплетни податоци, кои што практично не знаеме. Јас го одгледав и господинот Мицковски денеска на Пладне, околу Пладне, кога имаше пресконференција. Они се во истиот еден, како да кажем, во истиот еден пародичен филм дека се победници на изборите, дека они се победници кај македонскиот дел од гласачкото тело, па според тоа се и победници, и според тоа треба да го добијат мандатот, бидејќи нели ќе го отвараат уставот, каде што ќе редефинираат дека Македонија е држава на македонците. И заради тоа, како победници меѓу македонците, иако и тие математики се излесени од рака, се разбира, треба да го добијат мандатот и така, тоа е само кажува дека таму нема да има промени во раководството, дека Мицковски не е во, дури ако не формира влада, дека не е во ситуација да си поднесува оставка и дека таму ќе продолжи едно вријање, ќе видиме со кои последици, со нивна реална надеж дека на наредните локални избори ќе остварат далеку подобар резултат од овој што го направија минатиот пат, а и нема да им биде тешко, бидејќи минатиот пат 90% ги доби СДСМ. Градочелнички места, нешто што не е одржливо секако. Значи, со вакви и со вакви избори нема да може да се одржи. Еве една джепна анализа на неколку феномени што се случија, без да навлезувам во можеби вистинската анализа што текот вечер или од утре ќе може сушно да се прави.